Добродојдовте во Нова. Денеска мој гостин е професорот Никос Чаусидис од Филозофскиот факултет. И поводот е се разбира вашата скица за едно народно истражување посветена на Скопје 2014 издание кое што го издадовте сам, онлайн, на интернет. Што беше причината за ова, бидејќи вие сте автор на над стотина и книги и стручни научни публикации? Зошто се зафативте со ова? Па прво, прашањето е излишно во смисла на тоа зошто јас се зафатив, бидејќи влегува во мојата сфера како тема за пишување, а тоа што сам го издадов, причина е што другите обиди не успеа. Имаше една иницијатива да излезе како монографија мала во рамките на Граѓански, но знаеме дека Граѓански згасна, така што тоа не успеа, потоа имаше уште една иницијатива и таа не успеа. И на крајот, што би рекле ние, се заинатив, седнав дома и си го направив сам. И воопшто не сум, да речам, не се кајам поради тоа, дури мислам дека и предност, затоа што во за една недела мислам дека повеќе од 3-4 илјади посети на книгата. Да, не достигаат сега такви некои гледања по-научни и по-објективни, да речеме, за овој проект, кој што е се, цело време актуелен, но како еден политички да. Проект. Вие дури давате тука една своја мисла дека ве плаши, дека сите појави и синдроми се бесмислени, ја губат својата мисла за смисла за научно објаснување на Скопје 2014 пред логиката на урбаната мафија. Па јас повеќе не би имал што да кажам освен таа реченица, бидејќи мојата не се чувствувам компетентен. Треба човек да се занимава со тоа за да може аргументирано да зборува. Јас само го наведувам како една можност, всушност како мој страф дека сите мои аргументи всушност може би се бесмислени во споредба со тоа ако за сето тоа стои, да речам, некаков криминал. Но тоа би го тргнал настрана за сега, бидејќи мислам дека без разлика на се, науката може да даде некакви одговори на ова прашање и тоа токму археологијата, бидејќи како и во случајот со археолошките наоди и предмети, ние овде имаме една мистерија, тајна. Бидејќи не ги знаеме главните, да речем, структури кои што стојат зад овој проект и механизмите на кои тој се реализира. Така што јас како археолог навистина имам една достојна задача да влезам во таа тајна прашање колку сум успеал. Да. Правите една анализа на и на градбите и на скулптурите. Велите во подпросечноста и недоследноста најмногу го девалвираат овој проект Скопје 2014. И тоа не се само анахроните стилови, ниту претварањето на градот во музеј, туку нискиот степен на квалитетна изработка. Што значи тоа всушност? Па вака, до сега на некој начин се водеше полемика околу тоа дали стилот на некого му се допаѓа или не. И со право некои луѓе велеа, па зошто сега јас морам да се определам за модернистички стил, може би сакам традиционален. И тука всушност се разреди проблемот на некој начин. Не беше јас, не е важно што лично мислам за тоа, но тргнав од фактички од иманентната критика. Влегов во самиот проект, ги изедов самите критериуми на оние што го прокламираат како проект и оценив или се обидов да оценам дали тие доследно ги спроведуваат своите идеи. И се покажа дека воопшто не ги спроведува доследно. Всушност, може да се рече дека не постои проект. Бидејќи не постои некоја идеја или некоја глава која што тоа доследно го спроведува, туку секој проект, секоја реализација всушност си влегува во устата на другиот. И нема никаква доследност во тоа. Најдобар пример е новата иницијатива на Субрата Рој. Ако правите гигантски споменик на Александар Македонски, тогаш е бесмислено 2 години потоа некој да покрени иницијатива и до тој споменик да се изгради поголем споменик на Мајка Тереза. Тоа значи дека нема никаков план, тоа е како некој да ви дојде дома и да ви каже јас ќе ти подарам намештај и сега ние врз основа на подарокот треба да го реструктуираме својот дом, разбирате. Исто имате и примери давате со археолошкиот музеј и со така наречената триумфална порта.
Всушност, сите проекти покажуваат одредена недоследност и одредена фактички една, како да кажам, хаос. Например, еве, Порта Македонија. Како што знаеме, меѓу Порта Македонија и споменикот на војнот на конј, тоа е уште едно прашање кое треба да го обработиме, требаше да се наоѓа црквата Свети Константин и Елена. Поради причини одредени кои ние ги знаеме, нели, таа црква не се изгради. Во меѓувреме се покажа дека тие комбинација на на тие два објекти формираат една интересна поетика, на пример, која се гледа од парламентот од таа страна во арката на на тој објект се гледа убаво, да речеме, во далечина споменикот на Александар Македонски. Сега, на местото на црквата Свети Константин се предвидува градење на некаков деловен објект, кој што апсолутно го уништува и она малку поетика што се создава. Ете, тоа е едниот од примерите кој покажува дека едноставно никој не мисли што тука се случува. Туку, како ќе му дојде, така и се решаваат сите проблеми. Да. Имате, што се однесува до војнот на конј, имате еден пример, кој што лесно е проверлив, се разбира, а тоа е дека во големите европски градови, или не толку големите, без разлика, та централна, има такви централни плоштади со централна висока фигура или скулптура, и во околината нејзина не постојат други високи споменици или, или споменици со такво значење. Кај нас не е таков случајот. Па, во принцип, дури конјаниците, значи конјанички статуи се, како да кажем, исклучок. Токму е, тоа е нивната суштина, да бидат сами, посебни, единствени и целиот фокус на енергијата на посетителите да биде насочена во една точка. Кај нас, ето, тоа е дисперзирано во, да речам, десетици конјаници, во, нели, во самиот центар имаме 6-7, а да не зборуваме натаму, што всушност на некој начин, на некој символичко рамниште, зборува дека ние имаме дисперзија и на, и на суверенитетот, бидејќи конјаникот означува суверенитет, водач, една мисла, една идеја. Фактички, во таа своја, како да кажам, нескромност во представување на, на моќта, ние на некој начин покажуваме и своја дефокусираност на моќта. Особено интересно поглавје во ова ваше издание, мене ми беше за овој воведувањето на оваа психоаналитичка анализа на Скопје 2014-та, па велите дека симптомите на големина на скулптурите можат да се толкуваат како компензација на некакви комплекси поврзани со големината, односно со, односно со статусот. И тука правите една многу интересна исто студија на случајот на пелените на Прометеј. Така. Ова е сега, ми се чини, едното од нај, едниот од најнегативните и најлошите аспекти на проектот. Јас на некој начин можам да се, нели, да се соземам и да го истолерирам. Многу работи од проектот да ги истолерирам. Сметајќи дека ние сме таква и таква средина, си бараме нешто по-конзервативно, не сме баш многу во елитата светска и така натаму. Но овој аспект сега што ќе го кажам, мислам дека го подкопува самиот темел на проектот, а тоа е таа недоследност. Значи, прво, се прави Прометеј гол. Голотијата на Прометеј има една многу возвишена димензија, разбирате? Чистота, природност, искреност и така натаму. Потоа, сред поставувањето на Прометеј, доаѓа до каење некакво или некаква недоследност, па му се пришиваат некакви покривки, пелени, гаки и така натаму. Што тоа покажува? Најстрашно нешто што може да постои. Покажувате некаква храброст, решителност и на пола пат се, како да кажам, се повлекувате. Истото тоа го има и на споменикот на војнот на конја. Зошто никој не кажа, кога веќе имаме храброст да си подигнеме толкав споменик, зошто не кажеме дека тоа е фонтана на Александар III Македонски? Туку криеме дека е тоа формално не е. Или пак војниците што го штитат него, нели, во фонтаната, се направени со по толку краци во наштитовите од македонската звезда колку што треба да има, па потоа некој зрели со, со шмишајбна истругал по 2-3 краци од нивните македонски сонца. Што значи тоа? Мислам, нема ништо полошо од тоа. Тоа е фактички тргнувате да направите чекор и потоа се враќате назад за
Да, а ова со комплексот на, на големина и компензацијата во овој психоаналитички оферамет? Така, па тоа е толку, да речем, провидно. Можат и, да речем, вака и аматерски луѓе кои се занимаваат со тие работи да забележат дека тие, да речем, премногу издигнати статуи, премногу цилиндрично упатени нагоре, на некој начин зборуваат, манифестираат одреден комплекс. Сега, тој комплекс се разбира, ние не можеме да избегаме од него и јас не го осудувам сам по себе. Бидејќи тоа е потребата наша да се на некој начин да го компензираме оно што го доживуваме на политичко ниво. И тоа како земја и како народ во контекст светски и европски, бидејќи на вистина тоа е причината за ова. Јас мислам дека малку треба да се помисли на тоа. Злонамерните луѓе велат, ете, ова е последица на неизградеността на македонскиот, не знам, идентитет и така натаму. Всушност, тоа е последица на една историска состојба во која се наоѓаме. И тоа не само со векови наназад, туку и последниве 10 години. Значи, ова е резултат на сите, да речам, трауми и недоследности што ние како држава и народ ги доживуваме. Добро, сепак, еве и понатаму да одиме во ова ваше издание, има едно исто така интересно дел од поглавје кај што велите насловено нашето и вашето кале. А тоа е сите оние измени, промени на калето со политичка цел практично, политичките компромиси да се задоволат. Па, јас и порано имам пишувано дека македонската археологија влезе длабоко во политика. Тоа не е од последниве години. Тој процес започна уште одамна, да кажам. Така што секогаш кога археологијата ќе биде премногу злоупотребена од политиката, настануваат катастрофи. Најдобар пример е фашизмот. Се разбира, ние не стигнавме до таму. Но ете и кај нас, особено ете во Скопје на Калето, навистина сме сведоци на една, навистина, оно, лошо семе, посејано лошо семе, што би рекле. Калето го претворивме во фронт на етнички надпреварувања и етнички судири. А во принцип, градењето на музеи културолошки поделени на Калето, е всушност индикаторот што се случува и во нашето јадро. Музеот во принцип е мултикултурен или интеркултурен феномен. Така што речиси нема потреба да постои музеј ако тој во принцип не е комуникација меѓу мене и другиот или на другиот со мојата култура. Во овој случај всушност се анулира главниот принцип на музеологијата, мултикултуралноста, и се прават, како да кажам, етнокултурни музеи или конфесионални музеи, всушност тоа се верски објекти под алиби на музеи, во кои посетителите треба да влезат и да се почувствуваат македонци, христијани, албанци, муслимани и така натаму. Тоа не е музеј за да го запознаеш другиот или да го сакаш другиот, да ја сакаш другата култура и така натаму. Многу ви благодарам што бевте гостин во Нова. Ви благодарам и јас.